Како и во секојдневниот живот, така и при извршувањето на секојдневните работи, македонскиот народ приредувал ритуали. Покрај ритуалите, сите активности биле проследени со песни, карактеристични за посебните дијалекти и предели. Жетвата, како многу значаен сегмент во руралниот живот на македонскиот селенец, се одвивала по строго зацртан ред и проследена со христијански обичаи и оригинални лирични мотиви. Кога житото ќе узрее, стопанот заминува на нивата за да провери дали е зрело за жетва. Откако ќе се увери во стасаноста на плодовите, веднаш ги кани најблиските, но и од порано договорени аргати кои помагаат за одреден надомест, така наречена тлака. Доаѓа новиот ден и жетварите уште рано наутро пристигнуваат на нивата. Таму ги пречекува домаќинот кој го благословува родот и посакува успешна жетва. Помага Бог. Добро Бог дал. Нека се среќа жетвата чичо. Побрже да ожнеме па и Ајде одете заживите. Добро Бог. Нека се среќа жетвата па да довршиме тоа некој кош да изедеме. Да, одете заживите. Помага Бог. Добро Бог дал. Елија работа нека. Фала, да сте живи и здрави. Дека с нама мете ќе помогнеме и ние. Прили сте баници. Здраво. Помага Бог. Добро Бог дал, сваќе. Среќа жетвата, Нека сваќе. Па до години снајдете Дали може да жнејата. се пупиш? Помага. Здраво. Помага Бог. Добро Бог дал. Нека Елија работата. Нека. Помага. Добро Бог дал. Ајде. Добро дошли, жетвари. Ајде да почнеме. Бога напред нека е. Домаќинот, според адетот, прв зажнива. Да почнеме. Ајде оде ви. Жетвата започнува групно и при тоа се пеат традиционални жетварски песни. Во овој случај карактеристични за планинските предели на осоговието. Да се поизбрише малку. Не е лесно се знае. Дојди си моме крај мене, не море
Земјќ на аргаците викајќи синко да руча. Додека жетварите жнеат, се подготвува ручек. Вообичаено зелник, кисело млеко и традиционалната жетварска салата – жетварка, со лук, оцет и краставици. Ајде, домаќине, ручоко, видели згладнеме. Земник од прастите. Леле, кока зелник се направили. Закаснаме, ама сега... Кој е највеќе? Бабо, ти закасна, ние закаснаме, ние знаме, ти закасна с ручоко. Ама и вие закаснате со жетва. Знај дека да седи до жените. А не може да знае дека... По вкусниот ручек, жнеењето продолжува со поблак ритам, но без застој, иако и во планините сонцето припекува како и во рамните предели. Кога ќе се ожнее поголемиот дел од житарицата, домаќинот со еден или повеќе жетвари се одвојува и подготвува важици со кои потоа се врзуваат сноповите и се распостилаат по нивата, за да се сушат на топлото сонце. Yeah.
Кога ќе се ожнее до самиот крај на нивата, се остава последниот страк и се кити со убави цвеќиња за берикет. Се плете брада и се фрлаат црповите во земја за породна да биде следната година. При тоа се пее песната "Плетете, плетете". Со тоа завршува жетварскиот ден. Откако житото ќе се исуши убаво, распослано по ожнеаната нива, значи дека е подготвено за вршење. Домаќинот заедно со роднините или аргатите ја подготвува санката и воловите и со нив ги транспортира сноповите до гумното. Кога се работи за стрмни планински предели, токму санката или како во осоговието ја нарекуваат саната е најприкладното средство за транспорт и тоа се користи дури и ден денес за оваа, но и за други намени. Во овие предели најчесто се жнее во втората половина на август, а доколку летото е врнежливо, тоа може да се одолжи дури и во текот на месец септември. Кога времето е топло и суво, тогаш и пренесувањето на сноповите се врши полесно, отколку кога теренот е лизгав и ризичен. Сноповите се редат на најприкладно место, за да на денот кога ќе се врши, лесно се редат на самото гумно. При тоа се внимава дали сите снопови се добро исушени. При положувањето се спуштаат внимателно за да не паѓа житото и на крајот се покриваат со черги или стари килими за да не ги наврне, бидејќи временските прилики во планините бргу се менуваат.
Откако ќе се пренесат сноповите, се врши подготвување на гумното. Тоа подразбира чистење на нараснатите треви, пополнување на дупките, поставување на стожерот, прскање со вода и доколку е потребно, натапкување со топузи. Стожерот традиционално се кити со цвеќе, за да се потенцира празничниот чин на самата жетва за домаќинот и за сите негови роднини, за берикетна и успешна вршидба, но и за убав амбиент. Вршењето започнува рано на сабајле за да се избегнат горештините. Најчесто се врши со коњи, а некаде и со волови. Карактеристично за пределите во осоговието е што коњите се полудиви и во текот на целото лето се оставаат сами во планините. Следува распостилање на сноповите и тоа последниот ред. До стожерот се ставаат првите 5 до 6 снопа, со пластот кон стожерот. Потоа се распоредуваат други снопови во вид на баница, се додека не се покрие целото гумно. Потоа се вкаруваат коњите, врзани со јаже за стожерот и еден од роднините или аргатите ги тера со одредена брзина да трчаат околу него. Еден врах се врши во просек од 5 до 6 часа. Во текот на вршењето се врши превртување на сноповите, што е можност коњите да здивнат. Потоа повторно коњите се впрегнуваат и вршењето трае се додека житото не падне и остане само сламата. Паднатото жито се скупчува на одредено место и се чека поволен ветер за да се изврши веењето. Во меѓувреме се отстранува сламата и се редат нови снопови.
Житото се вее кога има слаб ветер. Се фрла нагоре со што се одвојува од плевата. Потоа се внесува во амбарите, а сламата во плевните или се реди на копи. Според потребите, житото се меле и од него потоа се прави насушниот хлеб, но и сладкиот зелник, разни колачиња и така натаму.